Новиот директор Трајан Коцев од утре започнува со работа во јавното предпријатие и Сервоштип. Според добиените информации, министерот Оливер Спасовски веќе го потпишал решението за мирување на работното место инспектор во СВР Штип на Коцев. Ова значи дека тој од утре ќе започне со работа како директор во ЈПИСР. Предходно Коцев беше директор и на детската градинка Вера Циревири Трена во Штип.